Ние, собраните македонци кои живееме во Калгари, Канада, најостро го осудуваме изгласувањето на законот за јазиците, знаејќи дека истиот ќе го продлабочи јазот и етничките тензии помеѓу албанската заедница и остатокот од македонското општество. Исто така, бараме од македонската влада итно да ги прекине преговорите за името со Република Грција под покровителство на Обединетите нации, зашто истите ги кршат македонските човекови права за самоидентификација и го презират дигнитетот и достоинството на македонската нација кај да сме. Затоа бараме македонската влада да најде алтернативни решенија кои ќе резултираат со влез во Обединетите нации на Република Македонија под нашето уставно име. Да живее Македонија! Вечно да живее Македонија! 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 Македонија!